Спортскиот центар Форца оваа година по четврти пат ќе го организира месецот на спортот, кој ќе започне на 3 јуни, а свечено ќе заврши на 2 јули. Идејата за организирање на ваков настан е пред се рекреација, но и подигнување на надпреварувачкиот дух кај вработените од македонските компании. Директорот на спортскиот центар Бојан Пановски истакна дека право на учество имаат сите компании од Македонија кои сакаат на своите вработени да им обезбедат месец во кој ќе имаат шанса да изградат надпреварувачки тими кои со постигнатите резултати ќе придонесат за подобрување на имиџот на својата компанија. Учеството на месец на спортот ќе може да го направат сите македонски компании присутни во Скопје и во другите градови. И единствено ќе може да надпреваруваат нивните вработени. Значи не е дозволено пријавување на надворешни вработени од компаниите, сепак за да биде во еден спортски и во еден рекреативен дух. Надпреварите ќе се одржат во 4 дисциплини: фудбал, пинг-понг, баскет и одбојка на песок. Сите тие си имаат свои регулативи, си имаат свои официјални правила, кои што се превземени од официјалните правила за сите спортови, и на сите тие ќе судат официјални суди кои што се земени од сите федерации на Република Македонија. Сите компании како ќе можат да го остварат своето пријавување, значи на нашиот сајт месецнаспортот.com си има веб апликација во која што ќе треба да си ги пријават своите учесници и нормално да достават некои дополнителни документации со кои што ќе го потврдат вработувањето на учесниците во нивните компании. Во изминативе години на надпреварот биле пријавени и учествувале преку 60 компании, а координаторот на проектот Надица Димовска потенцираше дека Форца има капацитети да се одиграат сите надпревари во сите спортови и ги повика сите компании да ги пријават своите вработени. Од 2008 навак има пријавено преку 60 различни компании кои што учествувале во некои од спортовите во месец на спортот. И тоа баш биле успешни големи компании, имало дружење, имало... Зависно, секоја година различно варира бројот на спортовите. Оваа година во 4 спортови ќе се организира месец на спортот, така што сме доста задоволни. Понад преборот ќе има и вредни награди за победниците во овие спортови, додека првопласираните во сите конкуренции ќе добијат викенд на кањонот на реката Тара. Представникот на главниот спонзор на манифестацијата ТСЦ Травел, Афродита Мишева, истакна дека наградата ќе биде во духот на градење на тимот. Победничкиот тим ќе има можност да ужива еден викенд на прекрасниот кањон на реката Тара и да го користи рафтинг клубот. Освен сместувањето во етноселата, рафтинг клубот, значи ќе уживаат во една трка брзите води на Тара, каде што ќе се надпреваруваат во гумени чанци. Спортскиот центар Форца го дава на располагање и својот кафе бар за гости кои сакаат да бидат присутни на надпреварите, но и како место каде што надпреварувачите ќе можат да се релаксираат и да се дружат со учесниците од другите компании.